Два месеци од формирањето на новата влада, СДСМ во Штипне направил промена на ниту третина на раководните места во институциите. Невообичаено долгото пролонгирање за некои е предпазлив чекор, но за други само потврда дека СДСМ нема соодветен кадар за одредени институции. СДСМ никогаш немал соодветен раководен кадар, секогаш импровизирали и најчесто носеле катастрофални решенија, велат од ВМРО ДПМНЕ. За СДСМ пак, пролонгирањето е само одмереност и предпазливост при изборот на најдобрите. Може би во минатиот период при промената на власта, на гарнитурите на власт, се случува многу побрзи, нагли промени, кои што личаа и на одреден реваншизам. Во овој момент Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како владеачка партија, има клучна одговорност пред граѓаните на Република Македонија да ја врати Македонија на правиот пат. Промените според Бочварски не се спори, туку систематско одвојување на ВМРО ДПМНЕ од државата. Во наредниот период ќе имаме можност, согласно законите и динамиката која што има новата реформска влада, да ги направиме промените во институциите, токму во тие институции кои што ќе треба да ја демократизираат Република Македонија, и токму Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има задача да ги ослободи институциите, да ја раздвои партијата на ВМРО ДПМНЕ од државата, за да може конечно институциите да се најдат во служба на граѓаните. Досега новата власт од 15 институции промени изврши во 4. Нови раководители има во клиничката болница, Центарот за јавно здравје, Здравствениот дом и последно во Заводот музеј.